Скопје за многумина е роден град. Градот на детството, на джагорот, на малските игри, на првата љубов, на завршеното образование и на сите убави и помалку убави мигови кои што секако се составен дел од животот. За нашата прва гостинка во Македонија наутро, Скопје е сето ова што предмалку го наведов, но со задача плюс наредниве 4 години да го направи поубав град за живење за себе и за генерациите кои што доаѓаат. Го имаме првото гостување на градоначалничката на Скопје, Данила Арсовска во Македонија наутро. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Најпрво да ви се заблагодарам на поканата и би сакала да ја искористам оваа прилика да им го честитам на сите скопјани денешниот празник и верувам дека уште долги години ќе го празнуваме заедно. Господја Арсовска, за агендата која што ја планирате со Скопје наредниве години слушавме многу во предизборната кампања, па би сакала малку да го започнеме разговорот со една поинаква приказна која што верувам многу малку наши гледачи ја знаат, вашата скопска приказна. Согласно денот и празникот, која е првата асоциација која што ви паѓа на памет кога ќе се спомене Скопје? Скопје е мојот роден град, градот каде што живее моето семејство, градот каде што верувам исто како и за сите скопјани е местото каде што почнува и завршува се и верувам дека она кое што кај сите нас е длабоко врежано е Скопје денот практично на нашето детство, на нашата младост, на сите она кое што било во дел од моментите од животот одраз на нашата безгрижност, на убавите спомени. И кога сме кај спомените и почнуваме да ги евоцираме истите, какво беше детството во Скопје? Се сеќавате на детските денови? Добро, верувам дека во тоа време, затоа што беше доста одамно, Скопје беше малку поинаков град. Беше град кој што беше, можеби, по својата големина не толку обемен како што е сега, не толку прочирен, меѓутоа беше град кој што беше навистина прекрасно место за живење, сите кои што го имале тоа детство во тие години пред 40-тина па и 50-тина години се сеќаваат паметот какво било Скопје, која била душата на градот во тие моменти, како се живеело тогаш и во секој случај беше град кој што беше навистина убаво место да се израсне. По професија правник со дополнителна едукација на универзитетите Оксфорд и Шефилд, богата домашна и меѓународна кариера, но сепак одлучивте низ годиниве да не го напуштите Скопје. Што ве задржа во главниот град? Зошто остановте тука? Како што напоменав, Скопје е мојот град. Тука ми е семејството, тука ми е синот, сопругот, сите луѓе кои што ги сакам, ги почитувам, со кои што живеам во изминатите години и верувам дека во тој ист дух и ќе продолжам во иднината која што следи, а сега пред се имам и една навистина важна и одговорна можност и функција практично да го раководам нашиот главен град и оно што е за мене особено важно, а тоа е да се реализира визијата за едно поубаво, едно модерно Скопје, Скопје да биде убав град на среќни луѓе и едноставно да се почувствуваме сите како да живееме во една европска метропола. Изминатиот период сте повеќе медиумски експонирана, но се чини вашето работно темпо не стигнува низ годиниве. Па еве кога зборуваме за Скопје, кое е местото да речеме на крајот на денот кога ви треба оддишка, кога треба да ги наполните батериите, да ви даде ветер в грб? Каде да одите во Скопје? Генерално сите слободни моменти ги поминувам со семејството, меѓутоа оно кое што е вака нешто кое што го практикуваме со сопругот е шетаме по дрворедот на Партизанска. Тука во близина живееме и секоја вечер, скоро без исклучок, освен во деновите кога Скопје е позагадено, можам така да кажам, ги поминуваме шетајќи низ Партизанско, особено во подоцнизните часови на денот, така да тоа е начинот на кој што го поминуваме и слободното време, едновремено понекогаш и дружејќи се со пријателите и со останатите членови на семејството. Податок кој верувам дека нашите гледачи и не го знаат многу, во 1948 година Вера Ацева беше првата градоначалничка всушност на Скопје. Вие сте втора жена на оваа раководна функција. И сега кога зборуваме за моќта на жените или храброста на жените да застанат на одредена позиција, сметате ли дека доволно се заземаат за себе и од друга страна сметате ли дека доволно ги има на раководните функции во нашата земја? Да, знаете како Вера Ацева е жена која што имала многу борби во својот живот.
Меѓутоа, за позицијата на градот била назначена и тоа само многу кратко време, што било веројатно и одразот на начинот на кој што жените во тоа време биле третирани. А можам да кажам дека ништо поинако не е ниту денес, затоа што и мојата борба беше навистина тешка и за жал можам да кажам само 2 жени градоначалнички имаме во овој мандат на локалните избори, што е нешто на кое што треба прво да не загрижи сериозно, зашто жените не се осмелуваат да влезат во оваква трка. Видовме дел од причините зашто, затоа што се таргет на навистина сериозни и црни кампањи. Меѓутоа едновремено и затоа што навистина е неопходна сериозна поддршка, имајќи во предвид дека за останатите позиции во јавниот сектор за жените постојат квоти. Постои задолжително вклучување и тоа било воведено токму од причината затоа што кога не постоеле квоти, жените не ги добивале истите еднаквите можности да бидат ценети според критериумите и квалитетите кои што ги поседуваат. Во приватниот сектор, меѓутоа и на сите оние останати места на високите корпоративни функции, меѓутоа тоа го видовме и низ овие локални избори, верувам дека на жените навистина им е потешко да дојдат до оние позиции кои што ги заслужуваат, да добијат пред се еднакви можности за да постигнат и да бидат на овие позиции, меѓутоа и еднакви можности да напредуваат во кариерата. И верувам дека самата оваа позиција во моментот кој што ја стекнавме, тоа имаме градоначалничка, човек кој што ќе го води градот Скопје во следните 4 години, дека ќе направи сериозни поместувања и дека ќе се обидеме заедно, не само на локално, туку и на национално ниво, да овозможиме и да обезбедиме на сите оние жени кои што се квалитетни, кои што се компетентни, кои што по принципот на меритократија би им следела одредена позиција, да ја добијат истата. И во изминатиот период многу слушавме за проектите кои планирате да ги реализирате, доколку добиете мандат, во случајов го добивте и сериозно почнувате со целата оваа приказна, но споминавте една реченица која што ми остана во памет, велите доколку ја добиам можноста да застанам на чело на градот, ќе почнам да ја реализирам визијата за модерно Скопје. Па морам да ве прашам, како вие го гледате модерно Скопје? Што за вас представува еден модерен урбан град? Модерен урбан град е град кој што пред се е чист. Град кој што ќе им овозможи на сите скопјани малку повисоко ниво на култура на живење. Град во кој што нема да бидат загрозани нити нивниот живот, нити нивното здравје. Град во кој што ќе се потрудиме зеленилото да биде приоритет наспроти на кое што го видовме во изминатите години наназад, а тоа е активно бетонизирање на нашиот главен град. И верувам дека со квалитетни политики и имајќи го во предвид интересот на скопјани пред се, дека ќе успееме да го постигнеме тоа. Меѓутоа, како што напоменав и на самиот почеток, визијата за Скопје, визијата за модерно Скопје е тоа да биде убав град на среќни луѓе. Затоа што тие се работите кои што единствено не можете да ги измамите. Тие мораат граѓаните и да ги видат и да ги почувствуваат, меѓутоа самите луѓе од наутро, од првиот момент кога ќе излезат од дома, треба да се чувствуваат убаво дека живеат во еден таков град кој што се движи на вистинската патека. Во секој случај, јас гледам дека очекувањата се навистина поставени високо, затоа што дури во првите 3 дена, што се вика, не стигнуваат страстите, дали е тоа поради високата поларизираност на општеството или пак можеби затоа што скопјани навистина до сега имале изневерени очекувања, па сега и дури во 3 дена премногу очекуваат, не знам, меѓутоа она кое што знаме дека ќе се види значителна разлика во следните години. Ајде да предискутираме за сето ово што се работеше изминативе 3 дена, како што споменавте на терен. Првото нешто што го направивте откако го превземавте мандатот е раскинувањето на договорот за новогодишно украсување на Скопје вреден 240.000 евра, во кој што споменавте дека невкусно е да се трошат толку пари во момент кога земја прогласува енергетска криза. И тука се поделија, се разбира, граѓаните, едни го поздравија потегот, другите од друга страна велат дека во години кога живееме сериозна здравствена криза и кога практично веќе немаме на што да се радуваме, новогодишните празници и можеби осветлувањето низ градот ни беше единствената светла точка во приказната, а годинава нема да ја имаме. Кој е вашиот одговор на ова? Знаете како, јас не верувам дека духот на луѓето и желбата за празнување ќе стивнат само затоа што некој нема да потроши 240.000 евра на тоа да го накити градот. Можеби градот ќе биде накитен без толку многу средства да се потрошат.
може би градот ќе најде алтернативни начини како да изгледа и свечано и да едноставно ги изненади Скопјани, да тие тоа може да го направат навистина во една убава новогодишна атмосфера. Меѓутоа, она кое што навистина е клучно во овој момент е дека ние сме соочени пред се со енергетска криза. Енергетската криза ја видовме дека и формално беше, ако можеме така да кажеме, од страна на владата прогласена со тоа што беа напоменати можностите дека од 27 овој месец не очекуваат веќе и рестрикции, што би значило дека дури некој, да не би била јас, да бил некој друг, би можело да го најкити Скопје за 240.000 евра пари на скопјани и тие да не светат за време на новогодишните празници, затоа што првото она кое што ќе потпадне под овие рестрикции е токму личното осветлување и оно осветлување кое што всушност во овој случај би требало да биде наменато за осветлување за новогодишните празници. Така да верувам дека има подобри, има поубави начини да скопјани го практично ги прослават овие новогодишни празници и не верувам дека на духот на скопјани ќе влијае потрошувањето на 240.000 евра. Знам и сигурна сум дека на скопјани и верувам дека сите скопјани ќе се служат со мене дека можеби подобро е и на секој од нас душата повеќе ќе му ја грее доколку за 240.000 евра, например, луѓе би имале место каде да се згреат и каде да бидат згрижани за новогодишните празници. Или пак луѓе да имаат топол оброк за новогодишните празници. Имаме навистина големи проблеми. Соочени сме со не само енергетска криза, туку и здравствена криза, соочени сме со политичка криза и знам дека има навистина подобар начин како да им се помогне на луѓето, особено сите да го почувствуваат новогодишниот дух. 15 плюс 1 проект за 82 дена е доста амбициозна програма и не оставате ништо на случај, се чини. Започнавте амбициозно со чистењето на дивите депонии. Како оди мапирањето? Сметате ли дека 82 дена ќе бидат доволни да се исчистат сите на подрачјето на град Скопје? Вака не, 15 плюс 1 проектите и сето на кое што беше ставено во програмата за модерно Скопје е програмата на градот Скопје за следните 4 години. Значи, тие се оние проекти, од кои што дел се и мега проекти, кои што ќе се реализираат во следниот 4 годишен мандат, од кои најголемиот дел се предвидени за првите 2 години. Меѓутоа, за граѓаните, затоа што и за мене како човек имаше особено значење бројот 82, иако е вообичаено да во првите 100 дена од секој прв мандат, нели, луѓето кои што стапуваат на функции имаат можности за реализација, ние го намаливме тој рок на 82 дена, за да отпочнеме со реализација и всушност и да реализираме дел од оние нешта кои што можат да се завршат реално во 82 дена. Отпочнавме со чистење на дивите депонии. Ова беше, морам да кажам, едно од клучните прашања на кои што Скопјани континуирано низ нашите посети, низ населените места апелира дека е навистина неопходно да се отпочне, особено имајќи во предвид дека градот е навистина нечист, меѓутоа од друга страна овие диви депонии и директно го загрозуваат нивното здравје, имајќи во предвид дека на дел од нив се соговорува и опасен отпад. Значи таму има не само гуми, кабли, некаде акумулатори, навистина се случуваат работи кои што може значително да го нарушат квалитетот на живот. И затоа и рековме дека знам дека е амбициозна програмата, знам дека она кое што сакаме да го направиме е малку поинакво и роковите се малку пократки, меѓутоа верувам дека неопходно е сите засегнати страни, не само во Скопје, туку и воопшто во општеството, треба да се посветат на тоа, да покажат грижа малца за луѓето кои што живеат тука. Одговорноста на секој од нас пред се е голема, не само на мене како човек, туку и на сите на скопјани. И верувам дека ќе знаат да го препознаат кога некој навистина се труди, можеби во 82 дена да направи многу повеќе од некој што направил за години претходно. Остварите средбаден убави со кандидатите за градоначалници, потенцирајќи дека дел од проектите кои што тие ги предложија, а се квалитетни, може да најдат место во овие 4 години да се реализираат за време на вашиот мандат. Постојат ли такви кои што ќе заземат место? Јас бев навистина и среќна и морав да истакнам мојата висока почит за останатите кандидати кои што беа во трката практично за градоначалник на градот Скопје на овие изминати локални избори, што се одважија на поканата. Сите тие беа навистина и позитивни, расположени да помогнат да го стават своето знаење, својата експертиза на располагање на градот, пред се во интерес на градот во кој што и тие самите живеат и во интерес на скопјани. И верувам дека
секој од овие проекти кои што тие ќе ги предложат ќе се најдат свое место согласно програмата и буџетите и можностите за буџетирање соодветно во следните години да се имплементираат во градот. Оно што беше навистина интересно е дека ние и самите низ оваа кампања успеавме да детектираме дека имаме голем дел на проекти кои што ни се поклопуваат низ она кое што е нашата индивидуална визија за тоа во која насока сакаме да се движи градот Скопје. Тие верувам дека ќе ги реализираме сите заедно како заеднички проекти, меѓутоа и уште поважно нивната експертиза во поединечните области, сите оние проекти кои што тие ги понудија во делот на ова предизборна трка, ќе даде можност навистина да се расшири она кое што е важно, а тоа е да се даде можност на секој еден човек кој што сака активно да партиципира и да придонесе нешто повеќе во општеството, да се даде таква можност. А тие се такви луѓе, се луѓе кои што се квалитетни, се луѓе кои што имаат навистина знање, познавање секој во својата сфера и пред се Скопјани кои што си го сакаат градот и верувам дека ќе придонесат многу. Скопје има потенцијал да израсне во модерна европска метропола со можност за економски, општествен и културен развој преку користење на знаењето, искуството и германските практики. Ова беше заклучокот по средбата со германската амбасадорка Холштајн. Остваривте средба и со италијанскиот амбасадор, но нешто мене ме интересира е што е она што можеме да го преземеме како позитивна практика еве и од двете земји. Остваривме во изминатите неколку дена, иако само 4 дена, практично 5 се поминати од формално од отпочнувањето на мандатот, остваривме средби со повеќе дипломати, не само со овие држави кои што ги напоменавте, туку беше и малку поголем бројот, исто така и со представникот на Европската делегација, представник на Европската унија практично во Македонија. И она кое што беше значително е дека кај нив волјата да се продолжи со една поквалитетна и поинтензивна соработка во следниот период е навистина висока, она кое што знам и кое што сакам и кое што верувам дека ќе биде на од взаемен интерес е да се посветиме најпрв да се интензивира секоја она соработка која што е веќе воспоставена во изминатите декади практично од развојот и од она кое што се случувало во Скопје на меѓународната соработка во делот на да профункционираат сите оние билатерални договори и оние збратимени градови кои што ги имаме и кои што постојат во моментот, да не бидат само на хартија, туку ете така и она кое што било формализирано веќе да отпочне да се имплементира, да има директна, непосредна соработка на меѓународно ниво, да се искористат сите најдобри практики кои што ги има во тие градови, во начинот на кој што тие се справуваат не само со загадувањето, со сообраќајниот метеж, со начинот на кој што градовите растат и се шират, при тоа не нарушувајќи инфраструктурата, со планирањето, меѓутоа и со тоа да се направи градот да биде функционална европска метропола, а пред се модерна. Го екипирате тимот кој ќе работи со вас во моментов наредниве 4 години. Имавте можност да ја видите состојбата на терен. Прашање кое чиј одговор ќе ги интересира, верувам, гледачите, ќе се успее ли во наредниве 4 години да се изреализира сето на 15+1? Добро, јас се уште тим немам екипирано инаку. Значи, ова се неколку денови само од почеток на мандатот. Во градот има градска администрација, која што е навистина администрација со луѓе кои што се професионалци во своето работење. Верувам дека во следните години, како што напоменав и во предизборието, дека сите овие луѓе со мотив плюс ќе отпочнат во една нова приказна практично да го направиме градот Скопје поубаво место за живење. Знам и верувам дека од она кое што досега сум имала можност да го направам во животот, дека со добар и квалитетен тим на луѓе, на професионалци, на компетентни луѓе пред се, кои што ќе се базираат на основ на мерит системот, не на било каков друг критериум, дека може да се постигнат квалитетни резултати и тоа знам дека ќе се види. Започнавме со приказната какво беше Скопје во кое што живеевте и раставте. Какво е Скопје кое што го посакувате за себе и генерациите кои доаѓаат е последното прашање. Добро, верувам дека Скопје треба да биде место во кое што секој пријатно и убаво ќе се чувствува. Место во кое што секој ќе сака да живее, место кое што луѓето ќе сакаат да го посетат, особено за оние кои што доаѓаат надвор од границите на нашата држава. И едноставно сакам да успееме да ги задржиме не само со зголемување и подобрување на квалитетот на живот во градот, но туку и во поглед на тоа, возможувајќи им на луѓето не само од културна, туку и од економска и од здравствена и од секој друг начин практично на кој што овозможуваат условите не само во Скопје, туку и во Македонија, да им
покажеме дека постои можности, дека постојат едноставно начини како да се направи сето тоа, да се задржат сите луѓе да ни останат во Македонија. Тоа не се однесува само на младите, затоа што гледаме и еден тренд на заминување од страна на луѓе кои што веќе се изградени и во својот живот и во својата кариера, и едноставно сметам дека и знам дека можеме да го направиме тоа, да превенираме да се случува во иднина, затоа што секој од нас само сака да има поубаво место за живот и за работа, а тоа ќе го овозможиме во следните 4 години. Ви благодарам за гостувањето во Македонија наутре. Јас се надевам дека во годините кои што следуваат ќе имаме чести средби во насока на навремено информирање за сето она што го реализира град Скопје, се разбира и вие како градоначалничка. Ви благодарам навистина на поканата и би сакала уште еднаш да искористам ова прилика, и тоа е тематски денеска на нашето гостување, да им го честитам на сите скопјани 13 ноември и да им посакам добро здравје и убав ден.